Еве појас за невиност у средниот век. Стапици за... За вувци. Вувци. Прасе наражен. А наражено е автоматски. Горе кучето трче, ражено се врде. А, да. Автоматик. Врте се. Еве шоји, стари. И да ти измие после. Ева како функционира. Првите рошли. Од раниот 19 век. А во е тука женска ракавица за да се заштите од напади. Во 19 век у Англија кој е действувал Джек Мебосек. Изгреве го тај шо на камер. Ово е Свети Симеон столпник, шо минал многу време на столб. У 6 век живеал. 45 години наводно живеал на столб. Најдебелиот човек, како изгледал у природна големина, 639 кила. Тука е најдебелиот човек на свету у природна големина. Кој снимаш? На смејано крештен сртич. Сите огледа. Добро. А тука се... Еве го со невестата 50 кг.